Денес во вестите на Емнет телевизија ќе гледате. Започна тест периодот на новата најголема и најмодерна пречистителна станица за вода за пиење во Штип. По завршување на тест периодот од наредната година, се очекува Штипјани да се снабдуваат со чиста и питка вода за пиење од хидросистемот Злетовица. До напролет наредната година ќе завршат сите инфраструктурни проекти во истокот, Децидене Бочварски, додавајќи дека за месец и половина ќе заврши реконструкцијата на обиколницата. Фотонапонски централи и ветерни електрани ќе добие Штип на местото на предходно предвидениот аеродром во населба Три Чешми. Ова следува како резултат на атрактивноста на Штипскиот регион, кој располага со работна сила за домашни и странски инвестиции. Пронајдена е популярната метларка во Штип. Денеска беше во кругот на филтер станицата, жива, здрава и функционална. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!